За во сабота, 5 март, е најавен масовен граѓански протест пред фабриката за хартија Пејпер Мил поради аерозагадувањето што го прави котелот на пелети. Протестот е навреме најавен од страна на иницијаторите кои активно ги следат случувањата со аерозагадувањето на воздухот и веќе две недели секојдневно излегуваат пред фабриката и протестираат. Од Иницијативниот одбор за чист воздух бараат институциите да го затворат котелот на пелети во Пејпер Мил, односно преминување на работа на метан, поставување на филтер за спречување миризба, континуирани мерења на издувните гасови од оџакот на фабриката и нивно објавување на официјалната веб страница на Пејпер Мил. Било побарано и во најскоро време сопствениците на фабриката да ја инсталираат станицата за пречистување на отпадните води и редовно чистење на лагуните, активност која е во тек на реализација, а дотогаш да се забрани работата на фабриката. На протестот, кој е закажан за во сабота за во 12 часот, ќе има поставено и граѓанска трибина на која присутните ќе ги искажат приоритетните барања на граѓаните во организација на Иницијативата за чист воздух во Кочани. Инаку денеска компанијата Пејпер Мил целосно го запре производниот процес поради реконструкција на електрониката во машинскиот дел и воведување современа технологија. Од фабриката истакнаа дека се работи за планиран прекин на работењето кој што нема да влијае врз статусот на вработените. Со оваа реконструкција ќе биде воведена модерна германска технологија во електронска инсталација и ќе се постигне поголема ефикасност во работата. Покрај модернизација на производствениот процес во компанијата се работи и на комплетирање на пречистителната станица за отпадни води, за што се инвестирани над 300.000 евра. Со комплетирањето на постројката, таложењето на хартиениот отпад ќе биде поефикасно и ќе се обезбеди заштита на вода од околу 60%.